Почитувани, Терце заслужува подобар и просперитетен живот. Заедно со тимот ќе се залагам за зголемување на економскиот раст и вработеноста, посебно со отворање на нови работни места во земјоделството како рурална општина, пораст на животниот стандард на граѓаните, заштита на животната средина, а со тоа и подобар и поквалитетен живот на општината Терце, која што ќе стане добро место за живеење и атрактивна и привлечна дестинација, како и одржување на добри меѓуетнички основи врз принципите на меѓусебната толеранција и почитување, подеднаков третман на сите граѓани, бидејќи со векови сме мултиетничка и мултикултурна општина. Остварувањето на овие заложби ќе биде со посветена работа од мене и сите членови на мојот тим. За таа цел ќе реализираме повеќе проекти. Првиот проект – обезбедување на локации за отварање на откупни центри за земјоделски производи. Вториот проект – обезбедување на локации за отварање на погони за откуп, преработка и промет на други шумски производи. Третиот проект – обезбедување на локации за отварање на погони за флаширање на вода за пиење. Четвртиот проект – изградба на основно училиште за паралелките од македонскиот наставен јазик во село Непроштено. Петиот проект – изградба на повеќенаменско спортско игралиште во селото Доброште. Шестиот проект – субвенции за набавка на печки на пелети. Седмиот проект – субвенционирање на домаќинствата, односно надоместок на дел од трошоците за купени вградени сончеви колекторски системи во домаќинствата. Осмиот проект – реконструкција на водоводот со чиста вода за пиење во селото Лешок. Целосна реконструкција на водоводната мрежа на водоводот во село Лешок, бидејќи системот е во многу лоша состојба и има големи загуби на вода. Деветиот проект – изградба на нов резервоар за чиста вода за пиење во селото Непроштено. Десетиот проект – изготвување на урбанистички планови за сите населени места во општината Тејарце. 11-тиот проект – улично осветлување на населените места во општината. 12-тиот проект – земјоделство и добра земјоделска пракса. 13-тиот проект – инфраструктура за развој на земјоделството. 14-тиот проект – рехабилитација на системите за наводнување. 15-тиот проект – развој на рурален туризам и планински туризам. 17-ти проект – реконструкција на црквата Свети Никола во селото Одри. 18-тиот проект – конзервација на црквата Свети Архангел Михаил во селото Непроштено. 19-тиот проект – изработка на тротоари на пристапниот пат во селото Лешок. 20-тиот проект – изработка на тротоари на пристапниот пат во селото Непроштено. Доброто на граѓаните, решавањето на нивните проблеми и потреби е наш приоритет. Нашиот слоган е: „Секогаш работа, секогаш Македонија“. Граѓаните знаат кој работи за нив и создавањето на подобра иднина за нивните деца. Граѓаните знаат дека ВМРО-ДПМНЕ сѐ што ветува и реализира. Ви благодарам на вниманието.